Армијата на Република Македонија, тоа е патриотизам, постојаност и професионалност. 20 години јубилеј. Во касарната Илинден, Денот на армијата одбележан со парада. Господин претседател, единиците на Армијата на Република Македонија се подготвени за свечена парада. Дозволете да почне свечената парада. Дозволувам да почне парада. Разбирам, господин претседател. На дефилето присутен државно-владиниот врв, министри, пратеници, дипломатскиот кор и секако граѓани кои сакаат да видат со што располага македонската армија. Во дефилето ешалони од Првата пешадиска бригада со припадници кои учествувале и во мировни операции предводени од НАТО. Тука беше и баталионот за почести, односно гардата, ликот на армијата на Република Македонија. Специјалните единици, волци и ренџери, елитата на армијата во секое време подготвени ако затреба во одбрана на територијалниот интегритет и суверенитетот на државата. На воената парада продефилира и ешалонот на армијата на Соединетите Американски Држави, составен од припадници на Националната гарда на Висконсин и Џорџија. АРМ располага и со современи техничко-борбени средства, презентирани оклопните транспортери БМП-2, БТР-80, артилериските средства и секако тенковите Т-72. Воздухопловната бригада располага и со борбените хеликоптери Ми-24. Кире Колевски, командант на воздухопловна бригада. Честит јубилеј, 20 години Армија на Република Македонија. Парадата импозантна, граѓаните воодушевени од гледката, горди и на припадниците на Армијата на Република Македонија. АРМ денес е целосно професионализирана, со нова организациско-формациска структура, со која што не се направени поголеми намалувања на активниот и резервниот состав. Останува гарант на мирот и територијалниот интегритет на Македонија, целосно подготвена за НАТО и посакуван партнер на многу помоќни армии.